Одвај 2 проценти од самохраните мајки имаат време и можност за бизнис. Ова го покажале статистичките податоци и анализите од терен, кога во прашање е вработеноста и учеството во бизнис заедницата на мајките кои самостојно се грижат за своите деца. Јас можам како Здружение на бизнис жени да ви кажам дека воопшто бројот на жени во бизнисот се околу 30-ина посто. Така да може да, ако земеме апроксимативно бројот на самоохрани мајки во тие 30 посто би бил некаде околу 2 до 3 посто максимум. За ова да се промени, неколку организации од државата ќе спроведат проект за вработување или самовработување на самоохрани мајки. Во склоп на него, оваа категорија на граѓани ќе се стекнат со соодветна едукација. Тоа е всушност серија на обуки кои се однесуваат на менаџмент, на комуникација, преговарање, развој на бизнис, бизнис стратегија и така натаму, што завршува со обука или за самовработување или за започнување на сопствен бизнис. Откако ќе поминат низ една таква едукативна програма, ќе им понудиме вокациона програма, односно технички вештини кои што се барани или потребни во претпријатијата во регионот. Ова ќе се спроведува во три општини во државата, меѓу кои е и општина Штип. Општина Центар во градот Скопје, општина Битола и Штип е врз основа на она што го разговаравме и со центрите за социјални грижи, со Агенцијата за вработување и со регионалните центри за вработување и она што го чувствуваме на теренот комуницирајќи со оваа одредена категорија. Меѓу другото, проектот предвидува и грижа и чување на малолетните деца од страна на стручни лица, додека мајката е вклучена во проектните активности.